Иначе, Релја вам дае, теби, Барбара, дае савет, много логичан и много добар, кој мораш да прихватиш. Зато што ние поента само да кршиш правила, него да ги прекрши тоа, паметно да прекршиш правила, да не буде... Став мора имати покриќе. Е, тако, значи, и да има покриќе. Поента целе приче е да став мора имати покриќе. Када став нема покриќе, тоа се онда зове безобразлук. Тоа е једина разлика. Хвала.